Слава, Господи Исусе Христе. Во Твои раце. Слава Ти, Господи Исусе Христе. Слава Ти, Исусе, Ти благодариме. Амин. Слава Ти, Господи Исусе Христе, да го остави сите пороци и врзаности. Слава Ти, Господи Исусе Христе. Слава Ти, Исусе. Слава Ти, Исусе, Те сакаме, Господи Исусе Христе. Да ја исполниш со сила, да ѝ го отвориш срцето, да се променува, да ја исчистиш секоја лушпа околу нејзиното срце, возобнови го умот и духот. Те молиме за партнер по совршена Твоја волја, Исусе. Амин. Направи ја живо сведоштво за Твоите чуда и за промените во нејзините животи, Исусе. Дај очи за да ја видат вистината и уши да слушнат она што Ти сакаш да ѝ го кажеш, Исусе. Зборувај и употребувај ја за Твоја слава. Фала Ти, слава Ти, Исусе. Дај сила да се покаи, да им прости на сите, да се исчисти секој гнев од неа. Да не дозволиме сонцето да зајде, а ние да се гневиме. Амин. Молиме да даде сила да направи одлука да расчисти со сѐ што е старо. Амин. Сѐ што е старо да умре. Слава Ти, Господи Исусе Христе. Слава Ти, Исусе. Да ја прими Твојата полна радост. Слава Ти, Господи Исусе Христе. Амин. Твојата волја во нејзиниот живот. Амин. Амин. Слава Ти, Исусе. Слава Ти, Исусе. Молиме за Ангелина. Слава Ти, Исусе. За сила да прими во духот, водство од духот да служи Тебе, Исусе. Те молиме и за децата и за Кате, да прими вистинска сила, да го отвори срцето, да ја види вистината, сѐ што не е од Исус да излезе од него, мисла и дело од срце. Слава Ти, Исусе. Слава Ти, Господи Исусе Христе. Љубиша вели да ви е благословен домот, од Москва се јавува. Со детето се радува, во сабота се враќа и вели да е благословен домот во Штип, што ги отвора срцата домаќините и да ве благослови со сѐ што ви срце. Слава Ти, Господи. Исус да ги благослови, да ги води. И ти го и Марија во името на Исус. Согласни сме, Исусе. Амин. За сила да одговора, сила возобновена и тихо и да му даваш водство во духот да ти служи вистински, да биде вистински, да шират радосната вест и да зборува живо слово, да ги добри сите луѓе кај што оди, да биде сѐ за Твоја слава, да му отвараш пат, да ги тргаш сите препреки, онаму каде што оди, сѐ што прави, да прави за Твоја слава, Исусе Христе. Слава Ти, те молиме и за Манде, за сила одозгора, водство во духот, да го исчисти срцето, да не тагува, да не се плаши, да нема сомнежи, Исусе, да остави сѐ во Твои раце секогаш, радоста да биде полна во срцето за секогаш. Амин. Амин. Сила за да може да им збори на браќата и сестрите што им со срцето. За Александра, ја благословуваме во Италија со цело семејство. Билјана, Стани и Оди, Ѓорги, Богдан, исцелени и здрави во Исуса Христа. Те молиме за Цветанка да прими сила, цело семејство, исцелување на внуките на секој. На Елена исцелување, целото семејство, на Лиле Алексовска, на Ана со ќерките и со сопругот, на Александра и Мирослав, исцелување на Стефанија со семејството, на Стеве, на Сузе, на Васе, Васе Макаловска, Весна, Жаклина, Ѕвезда, Бисера, Душко и целата заедница. Примете сила и исцелување во љубовта Исусова. Слава Ти, Господи Исусе Христе. Амин. Слава Ти, Исусе. Те молиме за Марија и за Марија. Овој деца, убај, слава Ти, Господи Исусе Христе. Татко, ги носиме децата, да доаѓаат пред Тебе, ги предаваме во Твојата љубов, ги оставаме да доаѓаат, да ја примат Твојата сила, Твојата радост. Слава, о, чуче кој е, слава Ти, Господи Исусе Христе. Слава Ти, Исусе. Те сакаме, Господи Исусе Христе. Ти благодариме што даваш мир, љубов, што се радуваат, што не се плашат, што го примија Твојот дух, ги предаваме и ги враќаме во Твоја сопственост да бидат силни, здрави, да не се плашат од ништо. Те сакам, Господи Исусе Христе. Те сакам, Господи Исусе Христе. Слава Ти, Исусе. Слава Ти, Исусе. душа. Слава ти, Господи Исусе. Ова чупче да ја прими радоста. Амин. Радоста Исуса, да не се плаши. Слава ти, Господи Исусе Христе. Те сакаме, ти благодариме што не собираш мали и големи деца во Твојата љубов. Мали и големи деца, сите сме деца на Небесниот Татко. Те сакаме, Господи Исусе Христе. Марија и Маријан да ги исчистиш секакви органи. Да. Амин, да ја благослови утробата на Марија. Ај, чао сега. Прообраз на умот и секој негативно да се очисти од Марија во името на Исус. И за Дарко и за Ѓорѓе. Амин. Слава ти, Исусе Христе, за радоста. Овој дом. Сила, се радуваме. Слава ти, Господи Исусе Христе. Те молиме, Исусе, и за Даниел да го вратиш во заедницата. Не знам зашто ми дојде. Сите оние кои што биле по Твоја волја, Исусе. Да се живи и здрави. Зошто ми дојде? И ние го спомнавме вечер, бидејќи Од Германија, Даниел. А, Даниел, те молиме, Господи, да, Исус, да, Исус. Не знам зошто ми дојде сега. Другите кои што се оддалечиле, Исусовата љубов да ги привлече кон Негова волја. Не само во Штип, туку низ цела Македонија и Русија и секаде и Австралија да одиме за Негова слава. Во името на Исус. Слава ти, Господи Исусе Христе.